Во моментов се случува масовно иселување на младите од сите земји на југоисточна во Западна Европа. Освен во Западен Балкан, масовно иселување има и кај земјите членки на ЕУ, како Бугарија, Грција, Романија и Хрватска. Во некои случаи, како и за Македонија, бројките се фрапантни и поразителни. Над 53% од анкетираните средношколци студенти или размислуваат, или веќе подготуваат документи да ја напуштат Македонија. Причините се добро познати. Продобрување во здравствениот систем, продобрување во едукацискиот систем, продукција на кадар однаков каков што му треба на пазарот на трудот, да го подобрат животниот стандард и условите за живот. Секундарните работи се исто така важни како квалитет на живот, да видиме што правиме со загадувањето во нашите градови, дали платата која што ја добиваат младите и генерално вработените во нашата држава е доволна за да се има еден квалитетен живот. За само две години Македонија ја напуштиле 26.000 луѓе, но оваа бројка е далеку поголема, затоа што тука не се евидентирани оние кои што заминале со бугарски пасош или пак оние кои што заминале на црно. Фрапантни се бројките и во Хрватска. Многу млади се иселуваат. Сега сме членки на ЕУ, па така што и движењето не е олеснето, што е причина плюс за уште поголемо иселување. Причините се незадоволството тоа што многу млади не можат да најдат работа за тоа што учеле, а тука е и финансиската стабилност. Инако овие теми се разговараа на 17-тата меѓународна младинска конференција која што се одржа во Крушево. Една од можностите за стопирање на иселувањето на некој начин се гледа и во програмата за мобилност Еразмус, каде примерот пак е обратен. Многу млади кои што заминале преку оваа програма се надоградуваат во странство и се враќаат во матичните земји. Ако одат една година и две во странство да учат или да работат, да усовршуваат своите вештини, тие луѓе главно се враќаат, процентуално се враќаат не само во Македонија, туку и податоците од Еразмус покажуваат дека мобилноста придонесува за учениците, студентите и сите други да се вратат во своите држави и тука да ги носат сите оние стекнати искуства. Јас сум еден од тие што се иселиле. Јас сум од Италија, но моментално живеам во Брисел. Мобилноста преку Еразмус е вредност која што помага луѓето да се вратат дома. Јас доаѓам од Сицилија, најнеразвиениот дел од Италија, но многу мои пријатели кои што заминаа преку Еразмус повторно се вратија дома со стекнати нови знаења. Заклучоците и барањата на 60-тината млади од 16 држави од оваа конференција во писмена форма ќе бидат доставени до пратениците во собранието на Македонија.